Добар ден, криптоентузијасти. Денеска ќе разговараме за една многу сериозна тема. Иако знам дека прво требаше да разговараме за анализа на токени, тоа ќе го добиете нормално, иако тоа беше прва тема која што беше по гласови на нашиот пол. Но со оглед на фактот дека ова е многу посериозна тема, каде што моментално се движиме, јас би сакал прво исто да обработам, така да ќе извините, ќе го добиете тоа видео, знаете и сами веќе имаме направено два примери како вет и како матик, во кој што може да погледнете како се прави едно истражување. За сега нормално ќе направиме многу подетално, но моментално оно што го гледате на нашиот екран е книгата 1984 година, која што е една од моите омилени, на Џорџ Орвел, каде што истиот буквално го прескажува оно што моментално ние го живееме и ни го спремаат полека, така да ќе замолам за внимание на ова видео, затоа што е многу битно, верувајте ми, со оглед на фактот дека многу од тоа се има случајно, што нас не сме ни свесни дека ни се случува под носот, и моментално оно што ни го спремаат преку Social Credit Score, преку Digital ID и CBDCs е најголемиот затвор во кој што можеме самите да се ставиме, и прашање е дали ќе дозволиме тоа да се случи, погледното што во моментов тоа се случува. А ние сме толку малку информирани што е жално. Значи, ви кажувам отворено, е жално. Сега, ако гледате позади мене сликава, тоа е Big Brother is watching you. Што многу кажува за оваа книга, оние кои што ја прочитале точно за да се зборувам. Жално тоа што денешното општество, наместо да научи од оваа книга и да го спречи ово што моментално се случува, значи дозволивме на некои како да кажам, поединци и корпорации заедно со одредени држави во светот да искористат оваа книга како буквален прирачник за тоа како да го направат. Значи не да го спречиме, неко ние буквално им дозволивме да го користат како прирачник за тоа како да ни го направат. Така. Сега ќе ви покажам детално, така да уште еднаш ќе замолам, ако некогаш сум направил видео кое што е битно, верувајте ми, ова е едно од најбитните. Значи, големите играчи се само дел од целата оваа игра која што води кон ова. А тоа е да ни воведат Digital ID, која што ќе биде директно поврзана со нашиот Social Score кредит и со CBDC системот за парични средства. Со тоа што криптовалутите се единствениот излез од ова моментално и доколку не го заштитиме тој излез, ќе останеме буквално без опција, односно ќе бидеме целосно контролирани. Сега ќе ви објаснам детално, ќе ви покажам и кои се играчите по светот, сите овие глобални организации кои што организираат сето ова со соодветни, значи, докази како и секогаш, затоа што овие информации кои што сум ги извадил се буквално од нивните страни. Значи вие сето тоа може да го проверите и ќе кажам уште еднаш. Доколку некогаш сте гледале видео, ова е најбитното видео кое што некогаш сум го направил барем на нашиот канал до сега и верувам дека ќе биде многу паметно од ваша страна да го следите. Денеска ќе се осврнам највеќе на Digital ID со на крајот објаснување на тоа што представува Social Credit Score и како истиот моментално се манифестира преку Digital ID и вашите слободи, додека дополнително ќе направиме и следно видео за кое што разговараме за CBDC, каде што ќе разговараме за нивниот развој и како тие се исто така поврзани со целата оваа ситуација. Значи, она што моментално ни го пласираат дека Digital ID ќе го револуционира светот. Да, има позитивни работи, но пред да продолжам понатаму да објаснам што представува Digital ID, односно дигитална идентификација, би сакал да напоменам уште еднаш дека ова што ви го кажуваат моментално се истите тие организации и држави кои што не донесоа до овој момент, кои што се задолжени за сите негативни појави во светот, без разлика дали станува збор за геополитички или економски. Значи тоа се истите тие играчи кои што во свое време, значи дозволувале робство, дозволувале комплетно задолжување на држави, поседување на истите фактички како колонии од други држави, дозволувале, значи, целосни распади на економски системи поради скржавост на неколку поединци. Значи, ова се сите тие големи организации во светот и големи држави во светот кои што се буквално оние кои што го донесоа светот до овој момент каде што имаме целосен финансиски колапс, огромна значи инфлација и јазот помеѓу сиромашни и богати никогаш не бил поголем. Со тоа што 1% од 100% луѓе во светот поседуваат околу 80% од богатството во светот, па сега вие видите оние 20% кои што се останати за останатите 99%, дали тоа е доволно за да може да се живее. Со оглед на фактот дека имаме планета во која што имаме изобилство на храна,
а имате повеќе од 50% од светот кој што гладува моментално, имате изобилство на ресурси, изобилство на технологија, а имате држави како Индија каде што 70% од нивната територија се уште нема електрична енергија. Значи, ова се само основни работи кои што ги направиле овие организации. Значи, до сега ако сакале да го поправат они, тоа ќе го направиле. Заедно со овие големи држави кои што моментално го водат светот. Така да, кога ви го кажуваат сега ова што моментално ќе ви го пласирам, како они што сакаат да ви го пласираат, имајте голема резерва за тоа што ако они досега не направиле ништо добро за овој свет, сигурно нема од сега па натаму да го направат тоа. Сега, Digital ID, односно дигитална идентификација, идејата е дека фактички сите ваши документи ќе бидат ставени во една дигитална верзија во која што ќе биде и вашата лична карта, здравствена картичка, возачка дозвола, пасош, значи буквално се, осигурување, се што имате како идентификација, односно како ваш, да речем, идентитет на интернет или било каде, значи во реален и во нереален свет, односно дигитален, ќе биде ставено во една дигитална апликација фактички, која што сега има неколку верзии, ќе поразговараме како тоа прилика изгледа. Сега, идејата е, значи она што моментално го пласираат овие говеда, е дека моментално имаме оприлика 3,4 билиони во светот, кои што има некаква форма на дигитална идентификација, но не и дигитална. Значи, поентата е што они имаат фактички лична карта, како што речем најсиромашните села во Индија, но нема кој да им земе дигитални отпечатоци. Тоа е проблемот. Додека 1 билион нема никаков тип на идентификација. 3,2, тоа е скоро, да речеме, како ќе дојде, 2/5 од светот, моментално поседува, значи, и дигитална, дигитален идентитет, односно ги има дадено своите отпечатоци, лице, сето оно што они го скенираат. Сега, кога станува збор за тоа каков тип на биометриски податоци им се потребни, погледнете што се ќе биде потребно за да може да добиете една дигитална идентификација. Значи, прво ќе треба да биде скенирано вашето око, односно ирисот, кој што е уникатен за секој човек, и ретината. Значи, потоа имаме face recognition, тоа е буквално димензиите на оние 5 или 6 точки, колку се не знам, на вашето лице, кои што се незаменливи, односно во секоја камера може да ја препознае. Fingerprint, нормално, значи отпечатоци на вашите прсти. DNA matching, значи вие ќе мора да дадете и DNA, односно ваш ДНК примерок. Потоа, signature recognition, односно ќе мора да, не само вашиот подпис, туку ќе мора да пишувате за да може и преку вашиот подпис да бидете, да бидете лоциран. Потоа, finger geometry recognition, значи ова не е отпечатоци на прстите, туку ова е буквално структурата, односно каква е шаката ваша фактички. Потоа, добро, ова не. Сега, voice recognition, нормално, значи ќе треба да зборувате за да ви го слушнат гласот, значи преку гласот да може да ве препознаат. Ова hand geometry recognition, не знам, препоставам дека некој гест кој што ќе треба да го направите, не знам, како и да е. Потоа, и earlobe, значи дури и големината на вашите ушни школки ќе бидат исто така скенирани со цел да може да има буквално целосна слика за тоа кој сте вие и што сте вие. Што значи дека било која никаква камера на светот ќе може да препознае дека вие сте биле таму. Со тоа што да не забораваме дека типот на идентификациона картичка која што ќе го имате, дополнително покрај ова што моментално го разговаравме, дополнително ќе им даде и точна локација за тоа каде вие се наоѓате во моментот. Со тоа што моментално имаме неколку типови на идентификација кои што би можела да биде изработена за вас. Значи, првите нормално се оние типови на картички, без разлика дали е сега, нели ова, contactless smart card, значи ќе биде нешто слично на вашата банкарска картичка со која што ќе може буквално да влегувате да користите за се. Значи, пример, одите во банка, ја користите картичката, одите на лекар, ја користите истата картичка, одите на граница, ја користите истата картичка, значи тоа ви представува буквално сегде. Значи, дури и за транспорт и за се, ќе биде таа иста картичка. Со тоа што, гледате сега колку креативни стануваат. Значи, имаме следен тип кој што нема да биде картичка, туку ќе биде, например, баркод. Се враќаме на она идеја дека ние представуваме стока за овие луѓе, која што ќе биде жигосана со соодветен баркод, кој што ќе треба да биде скениран за да знаат кои сме ние. Така. Нели, ова е стандардна magnetic stripe,
кое што да речем ги имате за аксес за влез пример во компанија или такви некои работи, machine readable text, ова искрено тоа е фактички како идентификациона картичка која што содржи свој виден баркод или код кој што е напишан од одредена машина кој што може да биде препознаен. И нели последната која што највеќе би сакале да ја имаат, значи нормално она што вас постојано го параат, значи да имате некаков тип на мобилен телефон или пак SIM картичка која што ќе биде постојано со вас, а знаеме и сами дека преку било каков тип на електронска направа во денешно време може во секое време да направи pinpoint на тоа каде точно се наоѓате, каде сте биле, се буквално може да направи преку вашиот телефон, со тоа што да не забораваме дека Сноуден моментално, значи верувам дека знаете, ако не знаете, Сноуден е уствари еден од техничарите во Американската агенција за национална сигурност, кој што пребега во Русија поради тоа што обелодени дека моменталниот софтвер на Америка и на пример на националната агенција за сигурност која што е во Америка има прво комплетно одврзани раце да користи било каков тип на камера, било каков тип на електричен уред кој што моментално вие го поседувате или се наоѓа у вас за мониторинг. Што значи дека они кој што го кажа тоа самиот Сноуден, затоа и моментално Сноуден е во Русија. Значи ако не било тоа вистина, едноставно само ќе го прогласеле за теорија на заговор, но моментално Сноуден доби и државјанство во Русија поради тоа што обелодени дека во Америка, значи секој оној кој што оваа агенција ќе го определи како потенцијален ризик, може во било кое време да се врши било каков тип на следење без судска одлука. Разликата, посебно оние кои што го познаваат правото, е во тоа што следење е дозволено, но секогаш мора да биде донесено со судска одлука, чиј налог на суд мора да стои позади и точно да се определи каков тип на надгледување станува збор, затоа што ако нели во оваа ситуација вие го прескокнете судот, вие имате значи целата оваа правда е ставена во раците на еден човек. Значи некој кој што е одговорен на таа агенција може да ве снима и да ви врши надзор кога сака и каде сака, што е комплетно противно на секоја основна норма правна која што моментално вие имате како лице заштитено со устав или каде и да се наоѓате, не знам што има во вашата држава. Но нормално тоа е демократија. Да не забораваме дека Америка е демократија, се разбираме. Значи тоа е во Америка, а замислете пошто имаат останатите, така. Значи, нели, ова е само да ви покажам некои примери на демократија кои што доаѓаат од западниот свет. Сега, значи ова моментално се начините на кои што фактички ќе ви биде дадена оваа дигитална идентификација, со тоа што да не забораваме дека кој стои позади неа, многу е битно. Значи, моментално ова гледајте, ова се уствари партнерите кои што моментално даваат соодветни како да кажам, софтвери или да речем структури кои што ќе бидат користени од тип на различни држави нормално за да биде да биде овој систем направен. Значи ова се фактички предлози кои што доаѓаат ева овдека од нашите пријателски настроени Facebook и Google, нормално. Значи овдека имате некои други компании кои што јас не ги познавам, но како и да е, гледате, овие од Web 2 секогаш работат за наша сигурност, така? Значи на овој начин ќе имаме целосна сигурност. Во секој време ќе знаат каде се наоѓаме. Нема да смееме да зборуваме без они да знаат дека сме таму. Сега, првата идеја која што е нели од нашите пријателски Facebook и Google е дека ќе биде имплементирана компанија која што ќе биде задолжена за целиот ID систем. Тоа е една компанија. Додека втората, кои да се овие компании, значи предлагаат да биде повеќе приватни компании кои што ќе бидат фактички надлежни за целиот овој ID систем, фактички сепак да бидат водени од една приватна компанија, додека понатаму ова се комбинација во која што и самата влада има надзор. Во тоа што првата е комбинација од приватни компании кои што ќе бидат надлежни за овој ID, да речем, систем, со тоа што ќе бидат постојано под надзор на владата. Имаме комбинација во која што и владата има дел во спроведување на самиот систем, значи освен тоа што има надзор, и третиот е кога целосно е значи целиот овој систем спроведуван од владата, со тоа што како второстепено се користат овие компании со цел да го спроведат. Значи владата го организира, компаниите го спроведуваат. Значи тоа е идеите кои што моментално ги има за тоа како би изгледал овој систем во однос со тоа кој би го организирал. Сега, нормално они ќе се обидат да ви го продадат тоа. Се разбираме, значи мора да ви го продадат. Значи тоа е најголемиот проблем, што они се обидуваат на начини како тоа да ви го продадат. И сега они ќе ви кажат дека тоа е многу лесно. Вие ќе имате се на еден допир. Значи нема да имате никаков потреба од никакви документи, од никакви апликации, се ќе биде во ваши раце со тоа што вели вака.
Значи, commercial providers of goods and services. Тоа значи дека вие со вашата картичка ќе може директно да купувате, директно да продавате, значи се преку оваа картичка. Вашиот новчаник е фактички на самата картичка. Работа. Значи, дури на работното место вие фактички ќе бидете воден во евиденција преку оваа картичка. Примање на плата и сето тоа. Consumers and broad range of institutions. Во превод, во било која институција, оно што го спомнавме, дали одите на суд, дали одите во здравствен дом, дали одите не знам каде, значи секаде користите истата оваа идентификациона картичка со која што фактички ви биде дозволено да ги имате правата кои што ви следуваат или влез или што и да е. Taxpayers and beneficiaries. Значи овдека фактички директно од вашата ID картичка, значи многу едноставно ќе може да пресметате данок, ќе биде одземено директно од вашиот wallet, не мора да поднесувате пријави, не мора ништо дополнително, сите оние социјални бенефити кои што ви следуваат како социјално пензиско и сето тоа ќе ви бидат исто така поврзани со оваа картичка. Governments and other individuals. Значи во оваа ситуација се вели дека и самите влади и други индивидуи, мислејќи на компании, на институции, исто така ќе имаат ваков тип на идентификациона картичка, која што ќе функционира заедно со вашата. Значи овдека спајаат и школите, и сите јавни и приватни институции, и asset-based service provider and buyers. Значи размера на добра купување, сега не зборуваме за купување во продавници, туку купување на дом, поседување на дом, поседување на недвижност, на кола, сето тоа ќе биде запишано во оваа картичка, со тоа што да не заборавиме. Они повторно користат блокчейн технологијата за ова, затоа што нивните технологии се премногу назад да го направат ова, но идејата е дека сите овие работи ќе бидат поврзани со една дигитална картичка, една дигитална идентификација за која што ќе може да користите сите овие работи. Значи, они фактички постојано ви кажуваат немој да се секирате, сето ова ќе биде толку фино, толку лесно, така, значи ќе биде сон. Од друга страна да не заборавиме дека сега моментално со ваквиот тип на пандемии и војни, они се обидуваат да ве заплашат. И нормално дека утре ќе ви рече, знаете што, ако има војна, ние во секој време ќе знаеме кај се наоѓате за да ве спасиме. Така, значи со вашата ID картичка која што се наоѓа на вашиот телефон преку GPS ние ќе најдеме како да дојдеме до вас и да ве спасиме, нели? Како и секогаш, значи владата е секогаш загрижена за вас. Немојте да заборавате. Посебно вие во Македонија многу добро знаете дека досега сите влади поред биле крајно загрижени за своите граѓани. Значи немој посебно за македонците. Значи знаете дека за македонците, македонските влади од секогаш биле најзагрижени. Значи јас не сум видел држава како нашата во која што и оние уставотворни граѓани кои што ја направиле државата, се избориле со крв децении, векови наназад, не знам, милиони мртви луѓе, да дојде ситуација во која што ние буквално сме трето, не второ, трето степени граѓани во нашата држава. Замислете дека треба ваа може да им дајете на тие лешинари. Значи не заборавајте. Сега, моментално исто така, значи се оди на тоа да ве убедат дека доколку се направи ова моментално дигитална идентификациона картичка, дури за неколку проценти ќе се зголеми и GDP-то, поради тоа што нели веќе сето ова ќе биде соодветно наплатени даноци, нели сето тоа, значи гледате дури вели во Кина за 4% се очекува до 2030 година да порасне бруто домашниот производ, доколку се воведат овие комплетно. Така, значи средната вредност на разголемување на GDP се очекува да биде околу 6%, додека највисока е гледате во Бразил се очекува дури 13% да порасне GDP-то, односно бруто домашниот производ, неговото производство, откако ќе се воведат овие кредитни картички, извинете, дигитални картички. Значи магија, значи преубаво, немам зборови, јас до сега например сум комплетно импресиониран. Сега да видиме кои се тие шупаци кои што стојат позади идејава да се воведе дигитална идентификација и да видиме зошто сето тоа се прави. Што уште поинтересно да ви кажам до кога они очекуваат дека сето тоа ќе биде веќе завршено, а вие не знаете ли дека ова моментално се спроведува. Сега, први UN, значи Обединетите нации, само момент сакам да ви покажам на слика околу UN што многу ми се допаѓа. Ова слика многу обожавам. Значи, ова треба се да ви каже за Обединетите нации и нивната мисија, затоа што моментално Обединетите нации е една смешка. Значи, представува некоја си организација кај што, не знам, од време на време се собираат овие големи глави, си плаќаат бесплатни летови, си летаат, си прават приказни помеѓу нив, како нели се е одлично, како се ќе се среди, и на крајот ништо никогаш не било направено или средено од страна на оваа организација. Буквално представува, значи, една смешна
саркастичен обид за организирање на светот во кој што секој се влече на своја страна, никој не му е гале за ништо. Обединетите нации се уште имаат ембарго над Куба. Значи тоа треба да ви каже се. Ладната војна е завршена децении. Обединетите нации поради Израел и Америка се уште имаат ембарго над Куба. Тоа треба да ви кажем многу, а да не зборуваме за моменталната ситуација во која што Обединетите нации се слепи за Палестина, се слепи за Јемен, се слепи за сите овие кризи кои што случуваат, освен за Украина. Повторно, мојата сопруга од Украина мене навистина ме боли, посебно со оглед на фактот дека безбројни славјански животи изгинаа. Значи тоа се луѓе од наша крв, од Македонија до Русија, од едната и од другата страна, само заради неспособноста на ваквите организации и она борба за превласт помеѓу Западот и Истокот, која што се уште трае. Така да uninvolved in peace е буквално дефиниција по која што може да се водиме кога станува збор за Обединетите нации. Еве да ви покажам Обединетите нации што ви спремаат. Значи они имаат план со кој што нели sustainability development до 2030 година, во кој што значи одлични работи ќе случуваат, како на пример еднаквост на родовите. Но овдека не се само родовите, ова е и она тематика која што се обидуваат да ни ја вметнат во образованието, дека нели не се само два пола и бла бла бла. Значи многу од тие работи се овде, но главната за која што денеска ќе разговараме е дигитални идентификации, со кои што они велат дека на тој начин они се обидуваат да ги заштитат луѓето во светот. Значи нивната идеја дека со тоа ќе добиеме, значи пак ќе кажам, да се вратиме на оваа слика. Ќе добиеме целосна слика во која што и овие кои што не се во системот ќе бидат. Односно на тој начин ќе имаме целосна контрола и сите овци ќе ни бидат на број. Тоа е она што сака да ви го каже оваа организација моментално, но не може да ви го каже директно, ви кажува дека она ќе користи тоа за добри цели, како и досега. Значи ниту една добра цел до сега ја не сум видел која што е организирана или спроведена од Обединетите нации. Да не забораваме, Обединетите нации се исто така инволвирани во сите наши конфликти на Балканот. Во Косово, во војната во Македонија, војната помеѓу Босна и Србија, во сите тие. Дали некогаш сте виделе некаков бенефит оваа организација, освен тоа што перат енормни пари за нивното постоење? Ја не сум видел, не знам за вас. Сега, значи, интересна работа е тоа што значи, да не забораваме дека ова е дел од Обединетите нации. Да видиме кои се првите заморчиња кои што моментално се тестираат за дигитална идентификација. Погодете, Африка. Какво изненадување. Замислете, Африка некој ја користи како лабораториски глушец. Неверојатно. Јас, например, не би верувал. Прв пат го слушам. Оваа агенција ЕКА, значи која што е уствари за нели напредокот во Африка, моментално ги користи како заморчиња. Гледате, сите овие држави во Африка моментално, освен северните кои што се арапите, кои што не прифаќаат вакви работи нормално, значи ги користат со цел да се направи овој систем и да видат како сето тоа би изгледало, односно многу едноставно. Таму многу лесно може да ги уценат. Сакате помош за земјата? Нема проблем. Ќе направиме ваков тип на експеримент. Врз вас ќе добиете помош во озрат, многу едноставно. И еве гледате. Значи имате помалку, средно и повеќе организирани идентификациони системи низ целиот африкански континент. Дали гледате една држава која што не спаја на арапските земји овде, која што нема моментално идентификационен систем? Не, точно. Значи моментално дури они кои што се во најголем конфликт како Конго, моментално кој што има граѓанска војна веќе не знам 3 декади, моментално и таму се развива, значи они немаат за јадење, ама не се секирајте, имаат дигитален идентификационен систем. Многу битна работа, затоа што каде никако на друго место ќе можете ви да го тестирате тоа. Така. Сега од сето ова било тестирано во целиот овој континент во последните 25 години, така. Моментално се враќаме на ситуацијата каде што и сите останати, значи овие добронамерни меѓународни организации се обидуваат да ни го внесат ова како нели потреба, така. Да не забораваме првата и најбитната, овој Шупаков, значи овој е буквално Шупак на годината. Значи Типов е оној кој што кажува дека во иднината нема да поседувате ништо, а ќе бидете среќни. Значи немојте се секирате. Светот мисли на вас. Ништо нема да поседувате, а ќе бидете среќни. Значи да не забораваме, само да ви покажам кој уствари е ова. Оваа фацка се вика Клаус Шваб. Значи Клаус Шваб е еден од оние масони во светот кои што моментално буквално имаат приватна организација наречена Светскиот економски форум, кој што не представува, значи тоа не е меѓународна, тоа е приватна организација која што е буквално за почеток финансирана и поседувана така речено од Чичков, така. Ово е тој што моментално вели дека треба да ви се одземат вашите слободи и права со цел да имате безбедност. Значи на овие форуми каде што, значи вас ќе ви кажам само една работа. Одлуките на овие форуми
минат некогаш и декади пред ние да ги дознаеме. Седмиците на Светскиот економски форум се комплетно затворени. Значи се отворени само за најголемите држави во светот, најголемите економии, представуваните министри за финанси, председатели, премиери и да не заборавим представници на оние одлични огромни корпорации како BlackRock, како нели сите оние кои што разговаравме Vanguard и слично, кои што представуваат нели кремот на овој свет. Во Светскиот економски форум буквално се собираат овие 1% во светот да се договорат што ќе биде нивата на светот и како ние обичните смртници треба да се прилагодиме на она следно што моментално се случува. Значи исто како што кога разговарав за ако се сеќавате Ротшилдс и Рокфелерс, оние кои што стојат позади вакви келави чичковци, значи уште еднаш ќе кажам една многу интересна работа. Дали знаете кои се Кардашијанс? Верувам дека многу од вас знаат, ако не и да не сакате, децата ваши знаат и ќе мора да знаат. Сега, учете ги вашите деца кои се овие, не кои се Кардашијанс. Значи, се додека вие знаете кои се Кардашијанс, а не знаете кој е Клаус Шваб, овие што моментално ovo организираат се супер. Значи, они се презадоволни со ovo. Они би обожавале ако може и понатаму да гледате Кардашијанс, а да не обрнувате внимание на вакви фацки. Значи, верувајте ми, они се презадоволни со моменталната ситуација во која што вие се ногете, затоа што истите овие моментално, значи во оваа ситуација имате Светскиот економски форум и Светската трговска организација. Значи, гледате овдека на сликичево, секој има свој бројче. Ќе бидеме баркодчиња, ќе бидеме овчички, секоја камера ќе знае каде се ногаме моментално. Вели вака. Значи моментално ова е нивна, значи дури гледате направили соодветен ова е така речено PDF формат на дигитална идентификација, односно како тоа треба да се спроведе и е даден на сите оние кои што нели гостуваат во како во Даос. Значи сите оние кои што моментално еднаш годишно одат таму и ги посетуваат нели овие митинзи, со тоа што да не забораваме дека овие книги кои што моментално ги гледаме се од 2017 година и тоа дури и претходно 2015 година имаше некоја ситуација, само моментално да најдам каде се наоѓаше. Значи, уште во 2015 година сето ова е разговарано и поделено помеѓу, значи гледате, во 2020 година они активно разговарале за ова. А вие се уште не знаете ли дека се спрема дигитална идентификација. Никола беше првиот што јас некој што Македонија сум го сретнал, што ми ја покажа онаа страна каде што моментално видовме што уствари представува дигитална идентификација и дека во Македонија они се веќе спремни да ја спроведат, а не дека ние не знаеме дека уопште почнале да работат на тоа. Значи во 2020 година веќе активно разговарале помеѓу себе за тоа во Давос, така. Сега вака. Вели, гледате, секи биде поврзано. Тоа ќе биде одлично. Прво да не забораваме дека не е само за луѓе. Туку во оваа ситуација спаѓаат и електронски нели направи, соодветни материјали, се мисли на се што нас не окружува, дали е тоа предмет или е не знам дом, недвижнина, кола, што и да е, и нормално сите видови на ентитети, без разлика дали ставаме збор за државни или приватни, со тоа што гледате, се спаѓа во овој систем. Имаат контрола на се на глобално ниво. Имате healthcare, односно здравство, потоа имате финансиски услуги, храна и sustainability практично се мисли на распоредот на самата храна. Да не заборавиме, многу битна работа. Патувања. Значи, било каков тип на мобилност од една во друга граница е директно ограничен и контролиран, не се извинувам, дозволен со овие идентификациони дигитални IDs, идентификации. Потоа, humanitarian response, нели, она што ќе се обидуваат да ви го покаже постојано е дека не се секирайте, хуманитарноста ќе биде главен фактор во тоа да бидете спасени, да добиете помош кога ви е потребна, да, сигурно. Тоа е сигурно оно за кое што го моментално го внесуваат и комерс нормално, ја верувам дека најголем дел од луѓето на дигиталната идентификација ќе паднат на ова. И комерс. Буквално за да може да си купат од Амазон, они ќе дадат се што бараат овде. Значи, дали ви е потребно, не знам, оваа ситуација, крв, ретина, не знам, едно уво ќе дадат, не е проблем. Само да можат од Амазон да си купуваат. До тој степен сме стасани со заглупавување на нацијата, на генерално секаде. Социјални платформи, нормално, значи мора да бидете, значи не може сега да направите ваш профил, ќе мора да бидете поврзани директно со вашиот идентитет. Значи нема веќе разговарање негативно за владата. Ќе се размислите што пишувате, да пример јас ако реално се земам себе си, јас мислам да ќе ги завршам у затвор првиот ден од кога ќе ја добием оваа дигитална идентификација, со оглед на фактот дека јас кажувам како и гледам работите и како моментално стојат.
Government, нормално, владата е секогаш тука, нели, да ви обезбеди најдобри услуги преку оваа идентификациона картичка. Телекомуникации, значи да не забораваме телекомуникациите. Значи, вашиот преку оваа идентификациона картичка знаат точно кој со кого разговара. Нема да има потреба веќе ни да ве пронаоѓаат според глас или нешто или вештачење. Нема потреба. Нема да може да звоните без да имате соодветна дигитална идентификација. Одлично, така. Значи, ова е дефиниција за слобода. И се тоа доаѓа од вашиот светски економски форум, заедно со Светската трговска организација, а доколку сакате да го гледате ова, ако мене не ми верувате, слободно запишете Светски економски форум и Blueprint for Digital Identity, овдека имате се. Значи, во детали ви објаснуваат како ќе бидете буквално затворени со оглед на фактот дека ова е 108 страници, нема да одиме низ целото. Само сакам да ви покажам дека они веќе направиле уште во 2016 година. Ова е буквално блупринт за тоа како треба една држава да воведе дигитални идентификации и тоа е веќе одамна пратено, а еве да ви покажам дека имаме огромен број на компании и корпорации кои што работат со цел да помогнат за ова да биде можно. И уште една многу интересна работа. Тоа е оно што постојано го кажувам. Вие не сте ни информирани за оно што моментално они го прават во позадина. Ова е прост пример. Они имале во Сингапур во октомври 2015 година, во Њујорк во ноември 2015 година, 2016 година декември Лондон и јануари 2016 година во Швајцарија. Ова се работилници на кои што доаѓале вашите представници. Значи зборуваме не е битно дали е Македонија, Србија, Авганистан, Бангладеш. Исто е. Значи сите овие фацки доаѓале овде и се договарале како ќе го спроведат ова. Се разбираме? Помогнати од сите овие добронамерни корпорации кои што нормално ќе имаат соодветен профит од сето ова. Така. Следно, WTO или Светската трговска организација, заедно со ВЕФ, истата, значи ова е на нивната страна. Значи ова е да ви покажам дека не е само една, дека еве гледате сите без разлика каков тип на глобални организации станува збор, сите се во истиот вагон. Значи ова се само првите две кои што се најголеми и кои што навистина највеќе се борат за ова да биде имплементирано. Така. Значи гледате, ќе бидете еден обичен код, еден обичен баркод по кој што еве. Значи вака ќе го убедат. Internet of Things, со вашиот баркод ќе може да си го пуштите телевизорот, значи преку вашиот телефон ќе може да си купите, да си ја пуштите климата, Wi-Fi да си го направите, компјутерот да си го уклучите, така. Значи преку Internet of Things, значи со најглупава работа ќе го убедат. Само заради тоа што е полесно наместо да станеме и да го направиме тоа. И да не заборавиме кој го финансира сето ова. Многу пати луѓето ми кажуваат како Бил Гейтс е оној кој што се обидува да го спаси светот. Еве да ви кажам колку моментално Бил Гейтс се обидува да го спаси светот. Ова е во 2022 година, ова е последната транша од 200 милиони кои што се, значи ова, пазете, он е главен покровител на овие две организации, Светската трговска организација и Светскиот економски форум, каде што постојано ги финансира. Значи може да проверите, ова е факт кој што сите го знаат. 200 милиони платени од нивната фондација Bill and Melinda Gates, кои што ќе бидат наменети со цел развивање на дигиталната идентификација и друга јавна инфраструктура, но идејата е дека ова е главниот дел. Значи еве за ова се плаќа моментално. Значи Microsoft не е ваш пријател. Бил Гейтс, оној кој што моментално финансираше вакцини, не е ваш пријател. Истиот моментално плаќа 200 милиони со цел да се развие овој затворски глобален систем. И да не заборавиме нашите омилени BlackRock. Дали се сеќавате дека ви го кажав тоа? Ба не постои гомно на светот. Ма не постои нешто што моментално е засрано и оваа корпорација да не стои позади него. Значи моментално BlackRock, гледайте, значи колку се добри. Они имаат и своја компанија која што моментално функционира во Германија и која што моментално на приватно ниво нуди ваков тип на идентификациони услуги за корпорации кои што имаат потреба од proofing solutions, identity proofing solutions, односно истите моментално го нудат ова на компании кои што сакаат да го обезбедат тоа пред сето тоа да стане нели реалност, да го имаат за своите, да речем, клиенти или вработени или како и да е. Значи да не заборавиме, ова се истите тие софтвери кои што ќе бидат користени за глобално јавно ниво, истото го имате и на приватно ниво. Во случај јавното да не е доволно. Гледате, BlackRock е овде да ве заштити, како и секогаш. Значи за соодветна цена ќе ви даде софтвер со кој што ќе може да вршите контрола над сите оние кои што работат со вас или кои што, гледате, 61 милион инвестирани во ова ID Now провайдер, која што е во Германија и која што има директно, значи, развиено ваков тип на солуции кои што треба да
го забрзаат овој процес на дигитална идентификација и да го дозволат на приватни компании и корпорации. Следно, International Monetary Fund, јас ви реков, сите спаѓаат во истата оваа кошница. Значи, вели вака, преку дигиталната идентификација и KYC, Know Your Customer, инфраструктурата најбитна за овозможување на дигитални валути. Сега, се мисли дека без дигитална идентификација нема да можете фактички да поседувате wallet, затоа што тој wallet ќе може да биде даван на било кој. Додека во оваа ситуација овој wallet ќе биде поседуван директно од вас и поврзан со вашата дигитална идентификација и на тој начин они ќе ви кажат преку Интернационалниот монетарен фонд дека ве заштитуваат. Дека на тој начин вие фактички ќе имате директна контрола на гледате. Значи да не заборавиме. Сеќавате за Нигерија што ви кажа во Наира. Наира, значи моментално KYC, значи они во јуни 2030 година, во 30 јуни 2022 година, се обидуваат ова моментално да го прескажат како многу добар напредок, во кој што наирата во Нигерија моментално функционира затоа што сите имаат свој новчаник и нели ја користат наирата како дигитално средство за купување. Тоа е CBDC-то на Нигерија. Само една интересна работа е, доколку поминете целиот овој пасос овдека, нема да најдете никаде дека само 0,5% од оние кои што живеат моментално во Нигерија го користат ова. 0,5%. И она што го кажеме сега ќе повторам повторно. Значи државата мораше да дојде до ситуација да каже дека сите менувачници за криптовалути ќе бидат затворени, секој оној кој што ќе има пристап до било каков тип на криптовалути и ќе го користи банките, банката треба да ја затвори неговата сметка и да ги замрзне неговите средства поради тоа што користел криптовалути. Така, за на крај да дојде до ситуација во која што беа забранети, ако се ќе да ви покажа тоа, може да го најдете, сега да не бараме одново, нели? Значи го имаше тоа во вестите пред предходните, че може да погледнете низ моите видеа. Значи, пазите. Забрането беше да извадат повеќе од $200 месечно, затоа што им беа транши од $50, максимум неделно $50 до $200 месечно. Значи во кеш, другото мора да биде користено во CBDC наира. Така, наира. За на крај оваа држава да се откаже од сето тоа затоа што не можете да ги контролирате криптовалутите затоа што се peer-to-peer. Се додека немате целосна контрола на интернетот, peer-to-peer ќе биде трансакција направена од било кој, било каде, во било кое време и вие не можете тоа да го спречите. Но не се секирајте. Дигиталните идентификации ќе го спречат тоа. Значи и пристапот до интернет ќе ви биде забранет се додека немате дигитална идентификација. Што значи дека кога ќе ставите вашата дигитална идентификација на компјутерот, ќе може да се поврзете на интернет, каде што ќе ви бидат дозволени само соодветни апликации кои што претходно се, нели, одобрени од вашата пријателска држава, за да не можете да користите криптовалути и да не може да користите peer-to-peer транзакции. Така. Сега, нели, интересна работа, за тоа ќе поразговараме подоцна, запамтете ова за криптовалутите, они за тоа се обидуваат да најдат решение. Потоа, да не заборавиме и нормално Bank of International Settlement. Сеќавате, неколку пати ја спомнавме, ова е истата таа банка која што пред некое време дозволи, значи пред само неколку дена дозволи 2% од практично буџетите на сите централни банки да бидат во криптовалути. Истите тие моментално бараат, значи нели, секој си бара оно што му е потребно. Да имаме дигитален идентитет на секоја корпорација, односно секое правно лице. Она што веќе го разговаравме, ако се сеќавате на самиот почеток, само да не каде беше точно направено тоа, значи се бара да не биде само нели за мислам дека беше овде. Значи да не биде само за лица, туку да биде нормално и за соодветни корпорации, за да не може никој да избегне од она што моментално му следува, а тоа е целосна контрола. Значи не може вие сега како лице да имате целосна контрола, а корпорациите да немаат. Така, значи корпорациите мора да се стават по целиот овој кош каде што дигитално ќе бидат следени за сето она што го прават. Така. Значи гледате што вели. No silver bullet, but a silver lining. Значи не е ова сребрен куршум, туку е сребрена линија на небото. Се обидуваат да ви направат бајка во која што тоа нема да биде контрола. Не, тоа ќе биде нели, silver lining, тоа ќе биде и си живеа среќно потоа, така. Значи да не заборавиме, овие сите организации заедно не го прават ова за џабе.
Ово го прават со цел да се направи една глобална контрола на целото население. И моментално истите имаат таа моќ затоа што ние им ја даваме преку тоа што ние даваме моќ на нашите кретени во парламент, на нашите кретени во влада, на нашиот кретен председател, ние им даваме моќ да одлучуваат во наше име, за они да ги копираат сите овие срања што овие меѓународни организации ги прават. Значи, еве, на крајот, сакале или не станува збор во светот за тоа кој е муслиман, кој е христијан, кој е црн, кој е бел, кој е кафен, кој е не знам од кој континент. Станува збор за 1% наспроти 99% кои што моментално се обидуваат да го затворат овој затвор за сите нас и да има целосна контрола над нас. Верувајте ми, ова е само почеток, сега уште не сум ни дошол до главниот дел со social credit scoring. Значи, извинете ако се плашите, но ова е вистината. И не треба да замижувате пред неја, туку треба на вистина да погледнете длабоко и да размислите каде се движиме моментално како човечка раса генерално. Значи е интересно оно што сакав да го кажам нели околу наирата, вели вака. Значи ова е Централната банка се однесува на банката на интернационални нели спогодувања, односно settlements. Central banks seek universal access to CBDC via digital ID. Значи гледате сега наеднаш. Тоа е поврзаноста што вие се уште не ја гледате. CBDC контролирано од самата влада ќе биде директно поврзано со вашата дигитална идентификација. Значи гледате како почиња се тоа полека да се склопува. Така, со тоа што они веќе тоа успеале да го направат во Нигерија и моментално имате постер како сите се среќни, како сите користат наира, сите 0,5% од целата население во Нигерија. Така, значи ова се тие што го користат. Така, сега, ова моментално го користи Централната банка за settlements, нели? Да го покаже тоа како успешен пример. Покрај фактот дека е комплетно катастрофално неуспешен. Они го користат како успешен 30 ноември 2020 година, 2022 година. Ова е пред само еден месец, а пред само неколку дена се беа легализирани криптовалути во Нигерија. Затоа што наирата е буквално пропаст, значи само не функционира. Значи да не заборавиме, така. Значи ова е Интернационалната банка за спогодување, фактички за меѓусебни плаќања на централните банки. И нормално, нашиот омилен FATF. Ако се сеќавате, имаме посебно видео за FATF, затоа што е специјален опонент на криптовалутите, ни представува она меѓународна тело за совети кога станува збор за перење на пари. Не забораваме што е уствари неговата цел. Но исто така има издадено Guidance for Digital IT. Значи сите овие, пак ќе кажам, ова се светски корпорации. Ова се светски корпорации поседувани приватно од ФАЦИ, затоа што членовите на FATF значи нема никаков легитимитет реално, а имаат секаков легитимитет. Не представуваат премиери, не представуваат министри за финансии, представуваат стручњаци. Овие стручњаци беа единствените кои што во текот на ковид, да речам, репресиите, ковид ситуацијата, има без резервно право да патуваат секаде во светот. Било каде во било кое време. Поради интересот на FATF, затоа што без FATF светот нема да може да функционира. Значи овие проверете во, значи ова се може да се провери на интернет. Значи не се функционери, тука да речем стручњаците од FATF, кои што се овде со цел да нели помогнат околу перење на пари, затоа што нели криптовалутите се само перење на пари. А во исто време дигиталните идентификации ќе бидат базирани на блокчейн. Ама блокчейн технологијата не одговара се додека ние не ја поседуваме. Зборувам во нивно име. Така, значи ако поседувате вие, тоа е проблем, затоа што ние не можеме да ја контролираме. Ако ја поседуваат они и ја контролираат во однос на вас, значи тоа е одлично. Само се извинувам, но морам да зголемам ова затоа што многу е битно ова што го гледате позади мене. Сето ова што го кажам моментално е дефиниција Big Brother is watching. По дефиниција. Значи следно, они веќе имаат направено својот Guidance on Digital ID, и може да погледнете како PDF во секое време може да симнете, со тоа што има некои интересни факти. Вели дека 12,7% се зголемува на годишно ниво digital transactions. Значи има дигитални се повеќе и повеќе општеството прибегнува кон дигитално користење на нели плаќање и слично. Со тоа што вели 60% од светскиот GDP моментално е во дигитална форма. Во ред. Да. Но они ово користат како почеток на тоа дека гледате кога веќе се е во дигитална форма, па зошто да не направиме и нели идентификација на пример. Така. Сега, значи гледате одека нели она што ви убедува што е добро, да не се секирате, се е во ваше нели во ваша корист. Значи може да погледнете се тоа, може да видите како се тоа изгледа, но на крајот идејата е повторно дека се движиме кон најстрашниот дел, а тоа е social scoring.
Односно, вие ќе може да бидете брендиран дали ги исполнувате очекувањата и правата кои што ви се дозволуваат или не од овие големи корпорации и на тој начин ќе може да бидете ограден од останатите добри овци, ако сте црн. Така, значи е вака сега. Моментално истите овие гомна од FATF, јас извинувам на мојот речник денеска, но ова е тема која што треба многу сериозно да сватите, затоа што ова е она што води кон целосен затвор во светот и ние ќе бидеме директно одговорни пред нашите деца ако дозволиме ова да се случи. Прост пример. Моментално FATF вели вака, дека не само CBDCs, туку ќе мора да бидат и криптовалутите, значи извинете, P2M е уствари CBDC телот, додека криптовалутите е P2P, ќе мора да бидат одобрени од соодветна банка, која што е директно контролирана од никој друг, вашата пријателска влада. Значи, вели, нема да може да имате крипто новчаник, зборуваме приватен, значи private custodial wallet, доколку немате digital ID. Односно, се останато ќе биде нелегално. Значи, ова е совет, значи, ова не се права. Не, FATF вели вака, ние ви даваме совет како на ваша територија вие треба да постапувате, воспротивно ќе ве ставиме на листа на непослушни земји кои што нема да добиваат никаква помош и ќе бидат исклучени од сите овие претходни гомносерачи, во превод нема да добивате никаков тип на помош ниту соработка од остатокот од светот. Многу едноставно, не станува овдека спор само за лица и корпорации. Овдека и самите држави ќе бидат ставени под санкции доколку не ги превземат добронамерните и слободоумни значи препораки од FATF. Значи, они не ве принудуваат. Но би било добро за вас да не се противите и да ги примените, затоа што може да се најдете како Иран и како Северна Кореја на црната листа на FATF и при тоа да бидете исклучени од SWIFT, нормално следниот ISO 20022 стандард, да бидете исклучени од Интернационалната банка на settlements и слично, така да они имаат инструменти како и вашата држава, доколку е слободоумна да ја принудат да го направи ова, со тоа што ќе ви забранат да имате приватни крипто новчаници доколку немате дигитална идентификација од државата. Со тоа што, ако сте непослушни, а они нема пристап до вашиот CBDC wallet, кој што нормално ќе има постојан пристап, ќе ви ја забранат идентификацијата. И вие нема да имате пристап до вашите приватни средства кои што моментално ги чувате на оваков peer-to-peer, односно на non-custodial wallet. Гледате, они и за ова смислиле решение. Значи ќе ги принудат државите да ве направат криминалец доколку не дозволите вашиот крипто новчаник, иако е на децентрализиран блокчейн, да биде поврзан со ID. А вашиот ID не може да биде корисен доколку они го исклучат, доколку они го ограничат, доколку направат било што, затоа што да не заборавиме. Значи, оно што ве покажа на почетокот. Вие значи имате систем кој што е, само да ја каде ќе го оставив, не знам каде го ставив, како и да, идејата е дека директно владата е таа што моментално одлучува какви бенефиции ќе имате вие со вашата дигитална идентификација. Значи не стасаме до тој момент каде што они не ви кажуваат дека не само што ќе можат да ви помогнат, ќе можат и да ве казнат преку вашата дигитална идентификација. Значи сега ќе се придвижиме до тој дел, но прво сакам да објаснам дека се обидуваат да го нападнат овој сегмент каде што нашите крипто новчаници кои што имаат средства кои што не се директно опфатени со овие права, односно не може директно да делуваат со оглед на фактот дека никој од вас нема да си дозволи да им даде пристап до вашиот приватен новчаник. Не сме луди на такви лудаци да дадеме пристап до нашиот приватен новчаник. Значи ќе најдат начин како преку вашите дигитални идентификации или да бидете криминалец доколку не ги поврзате, имате нешто да скриете, или ќе ги поврзете па кога нема да слушате ќе ја прекинат вашата идентификациона, да речеме она што го имате ID и нема да може да имате пристап повторно до вашите средства. Соодветна казна затоа што не сте биле послушани. Сега, значи овдека само земав да видам кој прилика моментално имаат развиено ваков тип на дигитални идентификации. Зборуваме во напреден сектор, значи не зборуваме сега моментално за Африка, зборуваме за остатокот од светот, каде што гледајте. Значи моментално Обединетото кралство го развива ова, со тоа што Обединетото кралство напредно од сите моментално е едно од основните и првите кои што земат дури и ДНК примероци, за да имат целосна контрола над вас како негов граѓанин. Потоа имаме Кина, нормално, за која што веќе сме запознати. Овие останативе ни се познати затоа што веќе разговараме. Значи Јужна Африка, Кенија, Гана, тоа се делови од оние заморчиња кои што моментално Обединетите нации им помага. И имаме Естонија и Филипините.
Сега, најстрашниот од сите примери е Кина. А верувајте ми, сите одиме право таму. Сега ќе ви покажам како. Значи, во Кина има нешто што се нарекува social credit system. Иако овие западњаци цело време тврдат дека се целосно демократски настроени, да не заборавиме дека секој од оние кои што се обиделе да откријат некакво срање кое што овие западњаци го направиле, како Асанж, како Сноуден, се или во бегство, или пак се моментално со 300 години или не знам 5 доживотни казни и нема да видат бел ден затоа што откриле на луѓето какви злосторства моментално прават демократските влади на нашите западни партнери. Така. Сега, овие се источни и затоа не се демократски. Ама ако ова е на пример одлучено во Америка, тоа ќе сосема демократско, така да не се секирајте, Америка ќе ви го понуди ова како систем со кој што вие ќе имате благодет. Нема веќе терористички напади, сите ќе бидат послушни, секој ќе мисли пред што да каже. Значи, само да се навратим уште еднаш на првата слика. Точно она што е напишано во 1984-та и се нарекува Social Credit System, каде што вие треба да градите соодветна оценка за тоа колку сте добри или лоши. Сега ќе ви покажам како овој систем моментално функционира во Кина. Кина барем не лаже дека е демократска, да бидеме реални. Не лаже дека е демократска. Тоа е нашиот систем, така функционираме, крај на муабето. Но вашите демократски влади ќе ве убедат дека ова е добро. Само ќе го свртат дека тоа е демократски систем, дека не е од Кина. Еве како тоа изгледа. Значи оваа кула моментално што гледате овдека представува social score кулата, во која што имате највисока вредност од 1300 и најниска од 600, со тоа што секој на почетокот добива 1000, значи 1000 фактичко поени и тоа е некоја неутрална средина. Со тоа што во однос на тоа што ќе направите, добивате поени плюс или поени минус. Проблемот што е? Проблемот е во тоа што они одлучуваат што е правилно, а што не. Значи не го забравяйте тоа. Ова се правила кои што се променливи во однос на тоа како владата ваша моментално се осеќа. Значи моментално, иако ова е направено во ред. Зошто? Значи веле кои се негативни работи кои што може да ги направите? Cheating in online games, значи да мамите во онлайн игри. Значи замислите на Dota, влегувате, користите читови, бум, social credit score доле. Така, много едноставно. Participating in anything deemed to be a cult. Значи, ако вашата партија, например, која што се бори за права, како Левица во Македонија, биде прогласена за култ, што одма ќе биде направено, првиот момент кога ќе биде спроведен ваков систем, вие автоматски добивате минус поен. Така. Значи, членување во Левица, например, било стандард во нашата држава, веднаш добивате минус поен. Insincere apologies for crimes committed. Значи, доколку сте направили некаков криминал, но не сте кабаe доволно, односно не покажувате соодветен жал дека сте го направили тоа, во ред, за овој да го разбирам, но повторно, дефиниција на криминал доаѓа од кривичен закон кој што повторно е определен од кој? Од вашата влада и собрание, кој што може утре било што нив не им се допаѓа да биде направено да биде криминал. И вие мора не само што ќе да речем издржите соодветна казна, ќе мора и да се осеќате соодветно кабаe, пак ќе кажам, за тоа што сте го направиле. Се враќаме на 1984 година, каде што мора и да покажете дека сте се промениле, за да може да се интегрирате повторно во општеството. Spreading rumors on the internet. Ево, најдобриот дел. Значи, rumors on internet представува се што вашата влада и собрание не му се допаѓа. Току го кажете дека вашата влада е моментално тиранска или се обидува да направи нешто како да продаде Македонија на соседите, тоа ќе биде прогласено за невистини на интернет и нормално ќе изгубите дел од вашите поени. Потоа, posting anti-government messages on social media. Уште подобро. Значи не смеете ништо да кажете за вашата прекрасна влада. Вашата влада е одлична. Вие мора постојано да почитувате вашата влада без разлика какви дегени моментално се таму. Така. Следно, not visiting aging parents regularly. Тоа, ова може да се слагам, значи помагање на своите родители е култура. За ова не е потребно да имате social credit system, за ова е потребно да имате соодветна фамилиарна култура која што ве научиле дома дека треба да ги почитувате вашите родители. Illegally protesting against the authorities. Одлично. Значи не смеете да протестирате. Значи не смеете да кажете ништо лошо на интернет, не смеете да протестирате и не смеете да ширите лаги по интернет. И сето ова е организирано од вашата пријателска влада. И следно, traffic offenses such as drunk driving or jaywalking. Значи, drunk driving разбира, ама jaywalking, ако сте преминале негде
на пешачки без да видите дека не знам на жолто сте преминали, да добиете навалување на social score-от нели. Со тоа што нормално ако правите некои позитивни работи, повторно, оваа позитивни работи пак ќе кажам. Значи гледайте, praising the government on social media. Значи ако пишете дека социјалдемократскиот сојуз е толку добар, вие ќе добиете плюс поени. Па ја мислам дека добар не знам 50% од македонското население веднаш ќе добие поени за ова. Со оглед на фактот колку нашата влада е одлична. И ова и претходната, не забораваме. Значи двете се одлични. Како и да е, значи имате позитивни и негативни карактеристики. Сега, каде е главниот проблем овде? Вели, доколку паднете под 1000 надолу, веќе почнуваат да ви се одземаат права. Значи проблемот што ви се одземаат права и сега гледате кои права ви се одземаат. Значи вели, ќе ви биде одбиено да добиете соодветни лиценци, дозволи или пак пристап до соодветни социјални бенефити. Може да одлучат утре дека немате право на пензија или па нема да имате право на возачка дозвола, затоа што сте зборувале против владата. Exclusion from booking flights or high-speed train tickets. Значи, exclusion from booking flights не е проблем за тоа што нема да ви дозволат да букирате авион. Проблем е што нема да ви дозволат да патувате. Што значи дека вие станувате затворени во вашата држава сето дека не се поправите во вашето општество. Less access to credit. Значи, да не забораваме, ова е едно од најстрашните. Ова е момент каде што вие не ви е дозволено никако да излезете од државата, тоа е голем проблем. Less access to credit. Нема да може ниту да аплицирате, да речем, нели за соодветни кредити. Restricted access to public services, значи во случајот може да ви кажа, знаете што, поради вашиот лош скор, од утре вас не ви е дозволено да одите во здравствен дом. Нема лечење за вас. Кога ќе се поправите, кога ќе почнете да зборувате добро за нашата пријателска влада, тогаш ќе може да добиете нели здравствени услуги. No access to private schools. Искрено во Македонија, ако мене ја прашувате, ова е бенефит. Значи, ако не ви дозволат да учите во приватни школи, како ФОН и American College, тоа е бенефит. И јас на вистина се слагам, јас би имал не 600-500 скор, само да не дозволат ни мене, ни на никој од моите деца да оди во приватно училиште, затоа што тоа се оттаму потекнуваат тие дебили кои што моментално се во влада. Да бидеме реални. Public shaming, exposure either online or TV screens, да не забораваме. Ова моментално public shaming, ако го прават афганистанците и нивниот талибански режим, тоа представува крајно недемократски чин. Но ако ова го прави моментално влада која што е демократска и ви направи public shaming on TV со тоа што ќе покаже дека вие сте не знам ваков, таков, против државно настроен, тоа е демократија. Тоа е сосема соодветно. Тоа е дозволено. Значи не заборавајте дека нема разлика помеѓу талибанците и американците. Не постои разлика. Разликата е што овие вторите се подигитализирани. Тоа е се. Сега. Да не забораваме дека овој social score не е само за вас. Истиот е и за вашите компании. Значи било каков тип на приватни ентитети, правни лица, исто така ќе имаат ваков social score во однос на тоа како се однесуваат. И они ќе ви речат, знаете што, вашата компанија ќе добие на скор поради тоа што е environmentally friendly, односно се обидувате да штитите природата, нели? Но во исто време ако произведувате нешто што не е соодветно и не се допаѓа на државата, нормално ќе добиете намален кредит. Сега, исто уште еднаш овде е интересна работа, она што постојано се обидам да ви го кажам. Гледајте каде е проблемот. Значи можат комплетно да ви исклучат од општеството. Вие немате имате право на ништо. Нема да имате право да патувате нигде, нема да имате право на било каков тип на обезбедување, кое што нели ви следува дури ако сакате да го платите. Нема да имате право на школа, нема да имате право на било каков тип на транспорт. Значи нема да може да учествувате добро тоа во државни работи подобро и не. Значи дури нема да имате право ниту да влезете на интернет. Нема да имате право. Сега, ова што моментално овдека не е напишано е и social services, да не забораваме. Значи нема пензија, нема социјален додаток, нема потреба од ништо, само ако сте немирни, така. Значи гледајте сега каде се тоа оди. Она што ви го покажам во овој слайд овдека, моментално е многу подобро организирано овдека. Каде што вели вака? Моментално, гледајте они тоа го представиле, значи многу добро го направиле. Централната банка преку вашите дигитални ID и social credit score ќе имате соодветни бенефиции или не. Односно, ќе ви дадат соодветни слободи на тоа што може да правите или не. Што значи дека она што овдека моментално го испуштиле овде е дека и вашиот CBDC новчани, кој што ви го промовираат толку добар, ќе биде поврзан директно со вашиот Digital ID, но и многу битно со вашиот Social Credit Score. Што значи, да се вратиме уште еднаш на оваа кула овдека,
Па мислете му ја ако кажете нешто за тој келавиот влада. Ето, толку имам да ви кажам. Мислам дека многу повеќе од јасно е ова, со оглед на фактот кога знаеме каков тип на лудаци моментално владуват, да ви забранат секаков тип на кеш и криптовалути и да ви ја земат целосната финансиска слобода заедно со сите останати слободи кои што може да ги имате, како слобода на патување, слобода на школување, слобода на било каков тип на услуги за кои што сте плаќале со години, само затоа што не им се допаѓа како сте коментирале на социјалните мрежи. И слобода на изразување и пристап до интернет. Да не забораваме како многу битна работа денеска. Така да, сакате или не, еве како изгледа тоа. Денеска како моментално изгледа, имате централна банка која што моментално става пари и овие пари се директно поседувани од вас и вие одлучувате каде ги користите, затоа што тоа е кеш, е у вашиот новчаник и било каде може да ги замените за било што. Исто како што се и самите криптовалути. Тоа е ваш кеш, приватен кеш, кој што не може никако да го допре ова горе, централната банка. Не се секирайте, во оваа ситуација имате централна банка која што ќе ви организира CBDC, која што доколку сте непослушни, да се вратиме повторно на Social Score, едноставно ќе ви забрани пристап до вашите пари. И нема да може да направите ништо околу оние services and goods кои што ви се моментално потребни. Така да ќе напоменам уште еднаш. Еве го тоа што го кажав. Така, значи сега моментално прво го представуваат како добра работа. Значи не се секирайте. Со вашата дигитална идентификација ќе може директно да значи без да правите соодветни, не знам, влегувања и правење профили и слично, не. Само дигитална идентификација и вашите криптовалути ќе бидат безбедни. Значи ова е некоја си компанија која што моментално се обидува да го представи тоа на Web3 како направете си дигитална ID, за да може да направите собствен wallet кај што може да ги чувате вашите криптовалути. Да. Значи немој слободно да го поврзете вашиот криптоновчаник со дигитална идентификација. Немој да заборавите. Многу битна работа. Затоа што утре кога ќе сакате да влезете во него и кога ќе ви рече дека вашата дигитална идентификација е укината, тогаш ќе ве прашам како ќе влезете до вашите приватни пари кои што моментално се во рацете на тој келавиот во влада. Така да ќе напоменам уште еднаш, она што моментално кажа денеска е смешно и жално и страшно во исто време. Значи ова што моментално гледате овдека е буквално по дефиниција оно што 1984 година Џорџ Орвел го напишал како предупредување до сите нас да не дојдеме до ситуација во која што ќе им дозволиме на овие тирани во светот да направат еден целосен режим из целиот свет, затоа што ако една работа во која што може да се сложат, тоа е дека треба да имаат целосна контрола врз оние 99%, затоа што 99% ние, обичните смртници, без разлика дали сме кафени, жолти, зелени, муслимани, христијани, будисти, ние сме тие кои што одлучуваат дали овие луѓе ќе имаат таа моќ или не. Но нема да биде така доколку им дозволиме да ги направат овие промени во светот со кои што секој сегмент од нашиот живот ќе биде директно контролиран преку овој social credit score систем и секое наше значи било каков тип на однесување кое што не е задоволително за овие корпорации и луѓе ќе биде казнето соодветно и строго со цел да не предизвика и понатаму останати луѓе да ја дигнат својата глава и да кажат дека ова не е правилно. Ќе напоменам уште еднаш, ова е можеби најсериозното видео кое што некогаш сум го направил како канал. Мислам дека имам соодветен авторитет да можам да ви го представам ова. Ова видео ќе биде закачено кај мене на канал, за секој што ќе дојде прво да го погледне, затоа што криптовалутите можеби се единствениот начин на кој што ќе можеме да излеземе надвор од сето ова, затоа што гледаме дека станува збор за огромен број на корпорации и меѓународни институции и слично, кои што буткаат сето ова моментално да биде направено, а нашите влади, посебно со оглед на фактот дека не постои влада во светот која што не е до гуша задолжена кај овие интернационални корпорации и организации, ќе го прифатат тоа без воопште да има било што против. Така да имајте го тоа во предвид, бидете свесни затоа што тоа доаѓа и кај вас, значи моментално ако напишеме Македонија дигитална идентификација, гледаме дека моментално тоа е веќе направено. Значи она што моментално го покажа само момент. Проект за дигитална идентификација кон имплементација уште од 2021 година во септември, што значи дека они веќе една година работат на развивање на овој проект, со тоа што јас на вистина се обидувам да го најдам каде е, мислам дека е ова. EID, ако не беше МК, нешто така, не може да го најдам, ќе
ќе го замолам и Никола да ми помогне, само момент. Аха, ја најдов. OneID. Немој да се секирате, во добри раце сте. Гледате услуги.gov.mk моментално што е EID. Веќе не информираат, само никој не сака да прочита. Да не се лажеме. Никој нема да ви каже на вести дека ова моментално се спрема и кај нас. Имајте го тоа во предвид, дека моментално се случува во секоја земја, не само во оние големите, не само во оние афричките, се случува секаде. Што се придобивки во ред, размислете што е негативната страна на тоа моментално што го гледате. Така да со ова ќе го завршам нашето видео, ќе гледам дали ќе успееме да направиме подкаст со Никола, доколку успееме ќе го добиете во текот на понеделник. Но ова ќе биде првото видео кое што ќе го пуштам да оди во понеделник од Сапајле. Така да се надевам дека ќе ви се допадне. Уште еднаш ќе напоменам, че ова е бесплатен материјал и ова е моје лично мислење, направете ваши истражувања и проверете го што ви го кажувам. Но ова што ви го кажувам моментално е извадено од нивните официјални страни, ова се нивни проекти кои што они ги доставуваат со нашите влади, така да секогаш имајте во предвид дека вашето истражување, вашето мислење е најбитно кога одлучувате за тоа што понатаму со вашиот капитал, иако ова е економски канал, на крајот од денот не можеме да запоставиме кога некој ја зема целата слобода која што имаме заедно со економската и го прави она што буквално требаше да биде заправено што многу одамна. Така да се надевам дека ви се допадна ова, како и секогаш, доколку ви се допадна она што моментално го правиме на нашиот канал, вие сте нашата реклама, тоа постојано го кажувам, вие сте нашата заедница. Доколку сакате да продолжиме да растеме, предложете не, но оние кои што сакаат да научат нешто повеќе од економски карактер, од криптовалути, овдека сме да направиме и понатаму бесплатни содржини. Значи, јас лично сум презадоволен со соработката со заедницата и како што кажав, од сега па натаму ќе гледаме на оние кои што работат највеќе со нас, да им овозможиме да ни дадат соодветна идеја која што нив највеќе им се допаѓа и да направиме нешто што е поврзано со тоа што они го сакаат. Така да ова е некоја мала награда која што ние како канал ја даваме на нашите на оние кои што се дел од нашата заедница. Така да уште еднаш пред да се одјавиме, ви благодарам како заедница што соработувате со нас, ви благодарам за целата поддршка што ни ја давате, иако сме мала заедница, јас верувам дека ќе порастеме со оглед на фактот дека има многу луѓе кои се соработуваат со нас и кои што ни даваат соодветни информации кои што се обидуваме постојано да ги доставиме до вас. Тоа е нашата работа како канал, ова лично го правам како бесплатна буквално ситуација, затоа што на некој начин ми стана хоби, со оглед на фактот дека гледам во Македонија нема никаков тип на информации како за криптовалути, така и од економски карактер, така да ќе продолжиме понатаму се додека оваа заедница работи со мене. Ви благодарам, имајте добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од CryptoGimi.